Еве на назад во студиото, малку да се освежим освен со сокче, гостите мои некој кафе, некој чај од Стокомак, господинот Змијанац избра чај од Брусница утрово. Така е. Си практикувате чајче од Сабајле? Да. Да. Значи прво топла вода со лимонче. Mm-hmm. И потоа има неколку врсти на чајви кои ги пиеме, еден е индиски, аюрведски, жалке со куркума, цеден сок. И браво. После тоа се стартува со доручек. Тоа е рутина секојдневна, односно рано утринска. Така. Туку нешто го нема Роберт да не му дадовме. Сега сакав да ве прашам, бидејќи фатив... седнавте на неговото место, да прашам што се случи. Не бе баш задоволен од неговите прашања, однесување, му реков да замине малце да се го ослободивме. Го ослободивме малку. Да. Сигурно сум дека одлично ќе се снајдете вака улога наководител. Па да, еднаш ми се случи со една новинарка на Алфа, бев гостин и така со еден двајца бевме соговорници и ја почнам да му поставувам прашања. И новинарката ми вика, нема да ја откријам. Се заедно се возиме назад, викам, дали нешто ти направи проблем? Не, вика, таман се. Викам, би ми одбрала пак? Да, вика, секогаш би ти одбрала, затоа што си таков, те знам. И независно од која политичка партија, ти си истиот. И ми се допадна тоа. И така. Значи, така што имате искуство. Сега имам искуство, не ли ви е прв пат како водител? Нема да ти ја одземам улогата на водител. Ама, Роберт, можевме да го пуштиме малце да се одмори. Можевме да го пуштиме малку да се одмори секако. Во овој дел, како што споменавме, малку порелаксирано, драги, како што разговаравме по телефон. За тој првиот дел со сериозните прашања не ме беа задолжена. Евгени, вие одбравте кафенце, така го започнувате денот? Па да, обично. Салија исто? Да. Или кафе, нешто друго? Обично со дуречек започнувам денот. Mm-hmm. Кафе е... Повеќе би да се напијам околу средина на ден кафе. Така. Но често и сабајлешки пред излезам од дома ќе се напијам едно кафе. Зависи од денот каков е, некој се случува да испијам по 4-5 кафења на ден, што знам дека не е здраво и не е уред, но си јам некој навика да се напијам кафе. Убаво се чувствам кога се напијам кафе, та и не ми е само и кофина, него и мирисот на кафе, вкусот така, кафе. Така и навика, некако... Да, и некој навика како и... Како ритуал. Ритуал, утрински ритуал и ритуал со пријатели, да, замуваме, да. Така да, само кафе ми е некој секојдневие скоро. Така. Салија, исто и вие? Да. Се сакате кафенце? Много обожавам кафето, јас сум човек на кафето, така да денот го започнувам без кафе, ништо не ми е интересно, не сакам да се разбудам да станам. Кафето, знаете како, додека бевме уште студенти, тешки ноќи сме поминале, единствено друштво во тие тешки ноќи, тоа дека спремам испити, ни беше кафето. Да. И сега тоа ни остане една така навика, секако дека не е здраво да се претерува нели со кофеинот сепак. Меѓутоа, ета, и на работа кога сум за време на работната недела, утрото го започнувам со кафе, па и дома кога сум викендот, првен го мониторирам Давид што прави, па после тоа кафенце. Да. Супер, ете, нека ви е на здравје тука во едно убаво, одлично друштво. Сега може да одиме со фотографиите кои што ни ги испрати господинот Змијанац, а рековте дека сакате и некому да честитате роден ден, нели? Да. Денеска е симболичен ден кога ме поканивте. Денес е роден ден на мојата Горде, мојата сопруга и во ова пригода и го честитам. Роден ден од Горде, раскоро ќе се видиме. Жива и здрава. И многу ме инспирира што е покрај мене и заеднички што го ја водиме ова, би рекол, битка за поправеден свет на децата од самиот почеток е веќе 32 години на 29 април. Навистина е голем предизвик. Турбуленции сме поминувале заедно, но и останавме во таа борба заедно. Браво, преубава честитка. Кога партнерот е подршка. Секако ви ние се придружуваме на честитката, нека е. Благодарам. Среќен роденден, да си имате убав ден денеска, па ете во продолжение ќе може да се подсетиме на фотографиите кои што ни ги стративте. Започнуваме со фотографии од детството тука. Ова е полуматура. Полуматура, црна коса. Како Елвис Присли. Која година е ова? 74. 74. Да. Ова е полуматура. Така. Јас не успеав сите фотографии да ви ги испратам, ама чувам нешто и дополнително. Да, таа на телефон на крај ќе покажеме. Ова е на Тајип Ердоган сопругата, беше кај нас во прва детска амбасада во светот Мигеши. Mm-hmm. Со цела делегација турска на сите можни сопруги, министри, министерки и така натаму и врачивме бушавко статуетка. Так. Ретка пригода да некој добие таква статуетка.
едно од нив има и Киро Глигоров, покојниот прв председател на Македонија. Така да навистина ја шириме оваа благородна идеја во целиот свет. Браво. И бидејќи ние сме всушност и прва детска амбасада во светот, мегаши го имаме тој легитимитет и мандат на тој начин да комуницираме со светската јавност. Следната слика да видиме што ни кажува. Уф, правда за детето. Ова е борба мајката, со татко, родители, бабите. Да, баби, дедовци, така. Ова е борба против отегување на детето од родителите и од поширокото семејство. Mm-hmm. Знаете дека во последно време, па не е последно, веќе 5-6 години, бракоразводните постапки се тешки, за травматични за децата, не секојаш родителите успева да се договорат договорно без да одлучи Центар за социјална работа, кој ќе биде прв, втор, старател, главен родител и така натаму. Борбата е заедничко видување, заедничка грижа, заеднички буџет. Во постапка сме дека законот за семејство треба да се смени. Има борци за и борки за ова, за оваа работа. Мислам дека јавното мислење веќе е критично, дека за бидната влада би требало да го измени овој закон, да има возможност на родителите без пречка да си ги гледаат своите деца и да нема отуѓување. Еве, тука многу мал. Па да, тука сум една годинка што стојам така нешто. Овдека ова фотографија, всушност јас сум роден во Скопје, сум живеел пред земјотресот во Капанан. На самиот центар би рекол сега е Битпазар, таму на Чардакот, убаво се сеќавам до 3,5 годишна возраст и ова е фотографија како бебе. Многу убава. Навистина. Еве пак една работна фотографија. Да, комбиниравме. Ова е меѓународна конференција, ние сме членки на многу организации, меѓу нив и Arigato International, Aero Child, Aero Pact, Child Help International и да не ги набројувам. Ова беше конференција во Македонија организирана. И членки сме таму, еве токму денеска во 2 часот ќе имаме онлайн средба, најверојатно ќе се организира следната меѓународна средба во Најроби. И ќе се договараме како понатаму со крај на детската сиромаштија. Супер, за сето тоа нели информираме и ние. Еве уште една црно-бела. Факултет, да, ја завршив институт за одбрана. Е многу интересно, бев и асистент 7,5 години по предметот теорија за војната, а сега работа на градење култура за мир од рана детска возраст и малце тоа чудно да од еден човек кој се занимавал со теорија за војната, сега работи на градење на мирот, ама секоја паричка има две страни на медаљата, така да убаво е што во тој дел суб се развил у кариерот, развил на тој начин. Така, и од една и од друга страна, што се вели двете страни на приказната, е уште една работна. Ова е со Васка Байрамовска, заменик омбудсмен, таа е личност. Ние уште 97-ма се залагавме институција Народен правобранител, ама да биде детски правобранител. А тогаш се воведе институцијата Народен правобранител. Васка е задолжена за детските права и децата со попреченост, така да е добар и наш поддржувач во однос на таа кауза. Тука е конференција кога родителите, маките кои ги имаат во бракоразводните постапки, си ги каже на оваа конференција одржана во Скопје во Континентал. Така. Тука сум бил малку помлад. И послаб, и со повеќе косичка. А ове се нашите активисти волонтери. Значи, ова е ННВО сајм, сме учествувале на многу сајми. Ако гледате и SOS бројот, сме го популаризирали, така, сега е 2465316. Многу волонтери, многу активисти поминале во меѓаши, во нивниот кариерен развој. Многу често ни се заблагодарува, затоа што оно што го учат на факултет е едно, а оно што ќе го стекнат како пракса кај нас е друго. И заедно сме си потребни на други за да наградиме поправедно општество за децата. Секако дека е така. Ова ми е многу мила фотографија. Една филмска фотографија, можам да кажам. Да, имам неколку филмски фотографии од Кокан, еден мој сосед од Ѓорче Петров. Ова е покрај кеот на Вардар, кога Вардар имаше ракчиња, пливавме, се шетавме, имаше шума и така натаму. Тинеџер на 17 години. Така, со слободарски дух, со еден однос кон музиката, неверојатно, значи јас би рекол дискофил, ужива во музиката, си има своја плейлиста, купува лонгплей. Е целата опрема што лонгплей, требаше за еден тинеџер од тоа време, касетофон, магнетофон,
а како сика звучници, озвучување и така натаму, многу често и ми повикува на забави да им пуштам музика. Значи џудо и диџеј. Диџеј, да, дури овој сајден мој колега ми вика немој да забориш да кажеш дека јас и мојот другар од детството сме били првите панкери во Македонија, кога одевме автостоп 77 година низ Јадренска магистрала, а ги видовме првите панкери ние кога дојдовме во Скопје во Диско Турист, со нас ја отвара приредбата, односно забавата, ајде, Black Betty ја пушта и ние тука малце се... Так. Така, во тинеджерски набој бевме доста овој присутни во Турист. Е, ова ми е многу драга награда. А оно што е симптоматично во Македонија, не се ценат секогаш добрите работи и не се препознават на време. Ајте, кај нас многу често и поскумно се дават награди и се препознават. Ова е награда од италијанскиот Црвен крст и монета за мир во Дел Вермо, Италија, театарот, каде што ни дадоа додела награда Ангел на годината 2008 година. Ова е амбасадорот од Гана. А позади беше и мојата керка, поголемата, која преведуваше на италијански, бидејќи она живе во Германија, ама предходно студираше во Италија, е моден дизајнер. На токму вчера споделив и нејзини успешни креации овој на социјалните мрежи. Бев на тој настан и навистина многу ми е драга наградата затоа што е меѓународна. Одлично. Со убав наслов. Ангел на годината. Секако затоа и нели ја споделуваме. Еве го автостоперот. Еве го автостоперот. Автостоперот. Е тој и слободарски дух на млад тинеџер кој така има фантазија за во животот како ќе се развива. Убаво секој човек независно од неговата возраст, да си го чува слободарскиот дух и детето во себе, зашто тоа е многу важно. Ова е нешто што не успеав на Не успеавте да ни пратите, но затоа да. Еве на телефон. Еве видите Мајагери во лед, како успеа кокан да ме фати, не ми е јасно. Ова е карате, а еве го и џудо. Значи спортот, затоа кажа, спортот е навистина многу важен. Кај тинеджерите особено, за не само за да не навлезат во одредени пороци, зависности и така натаму, туку го јакне и духот и телото, и мислам дека препорака е со тој исклучок како не можат родителите да најдат социјално одговорни компании кои тоа ќе го покријат за децата да спортуваат. Супер. Ете, се надоврзуваме веднаш со спортот, затоа што Евгений ни е тука, ги гледаме неговите фотографии, ќе ги скоментираме малку, а потоа ќе кажам и за ништо што ќе се случува баш во мај, во Канкун, ќе ни кажеш за што станува збор, ева фотографијата на Форшпанот што ја скоментиравме преска. Рековте дека ова е во... Ова е во Катар, ова фотографија, да. Ова не е толку давна фотографија, може 5-6 години да има. На светски куп, да, во Катар, на 10 километра. Кој ше гледате тука, водата беше релативно ладна, така да плијавме овакви одела што се специјални за ладна вода. Тоа е на убавините у спортот е тоа, што има можност да прошета многу, на многу убави места, низ цел свет. Запозна многу луѓе, различни култури. Одиме со следната фотографија, да видиме каде е направена и што ни кажува. Ова е семејството? Тоа е сопругата Лана и двете керки Емилија и Ања. Овдека сме у Хрватска на одмор. Ова мислам дека лето оде. Да, ова лето е, веќе се... Значи тазе слика. Тазе слика, да, ова исто тазе. Ова уште потазе слика, да, еве. Они покажуваат интерес во пливањето, повеќе сакаат да се бањаат се уште, но... Добро, сите дечиња сакаат, нели, во вода, така, посебно така. Уживаат... Најбитна работа, најбоа работа во животот мој, мојата фамилија и керките и сопругата. Браво. И семејството, така да единствена работа поубава од спортот е семејството, да. Баш убаво кажано. Одиме со следна слика, еве ги повторно керкичките. Да, ова е за Божик. За Божик. За Божик. Тоа сакам да прашам дали за некој празник бидејќи така. Да, за Божик дава ги облекоме, да, они многу имаат мерак да се облакаат во супнички, да. Бојчиња. Кој не сака, така и треба да биде, нели? Прекрасни се, на вистина се преубави. Еве, ова е нешто од Весник. Од Весник, да. Баба ми, она собираше сите весници, ги собираше сите колумни за мене, надписи, слики, фотографии, албуми. Она има едно така голема папка со досие за мене. Убаво. Да, и така да...
премногу слики, највеќе слики од таму ја ми извадено, кака што сум помлад. Браво за баба. Да, она секој че, секој напрво кој е в неј, ке ми речеш, Евгени, донеси ми слика. Слика, да си јам за албумот. Да си стави во портфолио, што би се рекло, одиме со следната. Аха, што е ова тука? Да, ова се почетосите, но е на базенот Плајависта кој... Да, на Плајависта, да, Плајависта. Кини, ме наврати сега. Да, ве сите убави времења кога Плајависта работеше, ние овде ке имаме некај 90 години. Јас сум таму скроз во средина. Вторет. Со ночарите тука? Без со ночарите брат ми, јас сум до него, да, така малце сум заскриен. Да, ја секој се кријам. Да, јам така малце, не сум многу фотогеничен, па секој што малце поназват и ако може да нема, нели, камери апарат добро. Така, да, вај Плајависта, ова исто на базенот, ова на Карпош базенот, пред да се реновира, младост беше тогаш. Исто така сме од клуб, ја почнав да пливам во пливачки клуб студент. Тоа време беше најголем клуб. 95-6-та нешто така прилика. Тука негда, да, 90-тите. Да, одека сме дечиња, сега сме веќе... Возрасни. Да, возрасни. Се уште со некој се гледаме, да. Еве тука кога? Да, одека ја и брат ми се. Одека се мислам да сме... Одека после пливачкиот митинг во Свети Никола, Ниш, во Ниш. Тој се секојаш беше за време на Свети Никола. Дали сте близнаци, имам праше? Не сме близнаци. Ама исто како близнаци. Да, ове има предно 15 години слика, дека сме... Али да, порано заедно трениравме, он порано се откажа, ја продолжив. Так. Убава фотографија. Така, да и двајцата бевме успешни, ето, он има и повеќе златни медали од мене. Еве, тука, со... Да, ове е на пливачкиот маратон Капри Наполи. 2016 година, ма годината која победив на Капри Наполи. Тоа е еден од најпрестижните маратони во светот. Браво. Своје време беше неофицијално светско првенство во маратонско пливање. Супер. Може додека оди следната фотографија, што се случува во мај во Канкун? Во мај во Канкун е... Проглас, примен сум во куќа на славни во маратонското пливање. Честитки за тоа. Така, во Канкун е како номинација, како презентација и доделување на титулата. Така да во мај ке идам во Канкун, каде што ќе биде таа церемонија и ке официјално ќе влезам во куќата на славни во маратонското светско пливање. Те чекаме после пак. Да, да, ќе дојдам. Да дојдеш. Во студио и во уште една фотографија, ова е семејството со родители. Да, тоа се моите родители, брат ми, да. Порано, кога бевме помали, почетоците на маратонското пливање и беа тука на нашите простори, Хрватска, Црна Гора. И моите родители праве голема жртва. Баш бевме на како номад, идевме од градче во градче, Хрватска, Црна Гора, идевме по маратони, Србија, Хрватска, Црна Гора. У Хрватска имаше многу маратони. Така да цело лето бевме по маратони, цело лето пливавме маратони, се такмичевме, одмор теравме. Така, баш убаво. Да. Бизнес и задоволство исто време. Комбинација и уште една. Овега се на Балканијада, ко македонска јуниорска репрезентација на балканските на Балканијада, на балканско првенство во Питешти во Романија. Добро. Да, тука се бевме на 16-17 години тука. Еве. Да, ова е Линденски куп, мојот прв. Во Охрид. Во Охрид, да. Охридскиот малиот маратон. Тој е прв мој маратон што ги ми спливано. Прва година го пливав 99-та година. Ова мислам дека е... На 11 години. Да, на 11 години. Ова е малце сум постар тука, тука и сум победил. Така, ова е прв маратон и најголема традиција е маратон. Еден од најдрагите маратони ми е. Се уште се одржува, се уште е истата делница од Хотел Парк до Охрид. Така. Нашиот... Бисер. Да, одиме да. Понатаму, уште колку фотографи имаме, колеги, уште вај, уште една, ако не се лажам, уште две. Добро. Еве, си тука, да, не знам точно колку години имаш, но имаш. Ја не знам колку медали. Според позадината на решетките. Помогу 10 миличе, да, излева уште пред да реновираме. Тоа значи, да, одека сум, да, тоа да, под 10 години, после некоја предпоставам државно првенство во Скопје, кога имало. Убави спомени.
Да, ова тука е... Со брат ти. Со брат ми, да, ова е на базинот Билјанин Извори во Охрид. Така, така. Да. Питам, малку да нашите гледачи не ли видат нешто и надвор на што го знати за вас и за господинот Змијанац, исто така ќе биде и за, да, за Салија. Тоа е убај што... времење кога државните првенства се организира во повеќе градови, имаше повеќе отворени базини работеа. Да. Така да, сега мислам годинава полека се враќа базенот во Охрид повторно во функција. Супер. Така тоа е убај, убави спомени, убави времење и вака секој проаѓав на сите слики, уствари увидов колку многу убави спомени, колку долго и колку години со сум прошло пливањето и стварно нека некако ми возбуди, ми донесе некои така убави чувства во мене. Баш ми е драго што е така и што ете заедно го поминавме сето тоа. Да ги видиме сега фотографиите и од Салија. Работно нешто, нешто од, да, од дома, од фамилија. Ова што е ова сега тука? Е од Лани. Организиравме настан по повод, нели, машко здравје, месец ноември или ноември, како што е сега познат, да, тренд. На фотографијата сум јас, како му доделувам благодарница на доктор Димитар Трајковски, кој што е уролог од клиника за урологија. Тука заедно со колешките, со колегите, тука се и двете раководителки, доктор Ветеровска, доктор Лазовска, доктор Филипова и доктор Лазо, организиравме бесплатни превентивни прегледи на УГС системот и простатата кај мажи кои што се, да речеме, во тие, во тој, нели, предилекционен период за развивање на овие, на заболување на рак и простата, и веќе традиционално втора година поред го организираме. Значи настанот е со едукативен, превентивен. Вртете и колеги побрзо фотографиите характер, за да стигнеме, извини Сали, за да можеме да ги прикажеме сите, а господјата ги се зборува. Тука ова е со детенцето, пред зграда, да, веќе порасна за налугашка. Да. Давид. Многу баба фотографија, сите имаме, да, мајки, мислам дека имаат вакви фотографии, тука милион. На еден настан кој што беше сега скоро организиран од страна на Јапонска амбасада, тука се и министрите, каде што ни доделија донација околу 39.000 евра за набавка на нов ултразвучен апарат во рамки на нашите специалистичко-консултативни амбуланти. Добро, следната да видиме што ќе ни каже фотографија и што ќе ни прикаже. Тука сум исто така на еден настан кој што го организира Македонското гериатриско здружение во рамки на една поголема КУС програма каде што бевме домакини на повеќе земји од Европа и, нели, традиционално секоја година, оваа година, нели, се дуели на нашата земја да се организира еден таков вид настан каде што присуствува професори од медицински факултет и други чинители и се дискутира за предизвиците кои што се поврзани со гериатриските пациенти. Браво, одлично. Тука сум на 13 ноември јубилеј, 64 години, со една колешка медицинска сестра вработена кај нас, така малку да ги промовирам и колегите. Тука сум со супругот, да, и со синчето, супругот Александар, во Титово сме, да, на шапка, мислам дека да, на шапка. Убаво, на свеж воздух. Да. Тука сум со актуелната заменик министерка за здравство, доктор Маја Манулева, исто по повод машко, денот на одбележување на машко здравје, доделивме плакета за соработка. Тука сум јас, помлада, на свечениот настанот доделување на дипломите за завршени студии до дипломски. Супер. Е, сега, свадбата и тие моменти, мачкање со торта, со смак. Интересно беше. Фотографот уловил таков момент. Да, убава, убаво, убава свадба. Која година беше во Салија? 2010. 2017. Таа година имена значи и за директор, така да многу интересна, турбулентна година за вас. Да, да. Одиме... Еве уште една работна, да, фотографија. Работна фотографија, да, во униформа со колешките, каде што примивме поприлично поголема донација. На, донациите се значен дел од работата на јавните здравствени установи, посебно нашата, кога работиме со такви ранливи категории на пациенти, така да редовно добиваме донации. Искрено многу ни помагаат, како во финансискиот, така и во останатите делови. Секако. А, еве така, прв одмор заедно со Давид. Инаку,
се решивме да одиме на истото место, тогаш прв пат кога отидов, бев бремена со Давид и рековме, ако не се бендиса, друг пат ќе им го покажеме дека Давид е веќе излаза. Браво. И така и Давид супер си помина. Баш интересно. Да. Се гледа и на фотографијата дека сите сме среќни и веселе, да. Да. Е, имаме уште еден член од семејството, ова е Буби, нашето малтезирче, кој што си го чува помалото братче. Тука е на денот на навршување на 40 дена на син ми. Да, било дека убаво деца мели да растат со кучиња. У некој што имат неки услови да го тука правят. Тука сум бремена, да. Бремена и работна слика. Мулуби е еден од вработените. Да, така? Да. Значи, вие до последен до последна, рок. Јас така со првото дете, до последно на работа. Ова е пред хосписот Сјурајдер во Скопје. Една фотографија, непосредно после некоја делегација. Како рековме тука, штубава манекенска слика. Да, ова е исто така со дел од персоналот за сегашниот јубилеен одбележување на 13 ноември во салата кај нас. Свечаниот дел се одржа во хотел Александар Палас. Навистина, убав настан беше, имаше доста голема посетеност. Супер. Доста завршени активности, уште многу. Еве го, сега во Александар Палас, вториот дел, истиот ден, одбележувавме 65 години јубилеј, не успев да најдам слики, председателот со супругата. Е, ова е во Мајка Тереза, каде што нашите корисници изработуваат работ, во рамки на работна терапија, изработуваат рачни изработки, секогаш се со теми, ова е, ми се чини за Божик, да. Можеме да дојдеме некој да снимаме нешто слободно. Таму, нели? Да. Кога ќе се многу интересни, многу се среќни кога некој доаѓа да ги посети, особено се отворени за разговор пред камера. Најбрзо и на вистина имаат, па да. Сега мислам дека и за Великден се спрема, да. Ова е исто така, јас сум позната по моите активности и во работните обврски. Ова е во рамки на една активност каде што ме поканила една женска невладина организација која што е луцирана во Шуто Оризари и повторно е темата поврзана со насилство 16 дена активизам кога се одбележа, ме повика да зборуваме за насилството врз повозрастната популација. И прв пат разговараме, мислам, презентирам се таков вид на насилство и навистина беше едно убаво искуство, имавме и публика од заедницата и луѓе во се отворија. Не е баш така лесно да се зборува за таа сензитивна тема, меѓутоа, особено кога ако доаѓа од потиснато семејство, и меѓутоа битно е луѓето да го препознаваат насилството. Некои не можат да препознаваат дека станува збор за насилство, така. И не знаат како, каде да го пријават сето тоа. На крај, бидејќи толку сме со време, само едно прашање што го добивме од гледачите. Дали пациенти со психијатриски диагнози може да бидат сместени во болницата или не? Тријажата, односно каков тип на пациенти се примат, се прави во рамки на нашите специјалистичко-консултативни амбуланти. И тогаш се одлучува кој може, кој не. Колегите специјалисти во рамки секој на својот домен, имаме и психијатар, имаме и невролог, имаме интернисти, имаме физијатар, дерматовенеролог и така натаму, така да сме плејада на повеќе видови на специјалности. Колегите одлучуваат врз основа на степенот на засегнатост на пациентот, дали пациентот ќе прима, ќе биде хоспитализиран за да може да се третира, ќе ја прими услугата преку дневна болница или преку домашна посета. Меѓутоа, во суштина, ако станува збор за едно, да речеме, психијатриско заболување, каде што пациентот е подвижен, каде што пациентот е млад, секако таков пациент не му е местото во нашето станување. Имаме специализирани психијатриски центри, каде што можат таму да му укажат помош. Ви благодарам многу благодарам за одговорот, ви благодарам за гостувањето и на вас, Евгений, и на вас, господине Змејанец, и на вас. Се надавам дека ви беше пријатно. Ве чекам да дојдете повторно и вас, сите тројца, кога ќе има нели што повторно нешто да ни кажете. Драги мои, се надавам дека ви беше интересен разговорот со нашите денешни гости.